се потврдуваат уште еднаш успешните економски политики за стимулирање на инвестициските проекти. Всушност, ова покажува и тоа дека Република Северна Македонија е дестинација посакувана и со одлична поволна клима за инвеститорите, како домашните, така и странските. ВИК компанијата произведува апарати за домаќинство и еве, како што видовте, денеска и објава на нивниот менаџер дека компанијата предвидува и понатамошни инвестиции со воведување на нови производи, на нов асортиман. Кога почна ова компанија пред година и пол, во нивниот бизнис план почетните инвестиции им беа некаде околу 6 милиони евра, со најмалку инвестирање околу 6 милиони евра и со некаде најмалку вработувања од 60 вработени. Денеска со задоволство можам да констатирам дека после една и пол година оваа компанија достигна инвестиции од околу 13 милиони евра со цел да го достигна тој инвестициски износ до 15 милиони евра и вработуваат веќе над 200 лица. Како и за градот Прилеп, така и за регионот на Пелагонија, сметам дека ова е одличен резултат и придонес во економскиот развој на регионов, како и за внесување на знаење, на технологии и како крајна цел, всушност, сето тоа ќе влијае на животниот стандард, на зголемување на животниот стандард на граѓаните.